Алармантна е состојбата со покачениот крвен притисок во пресрет на новогодишните празници во Штип. Итната медицинска помош бележи зголемен број интервенции, а според доктор Томица Наков, во одредени денови дури над 90% од пациентите се јавуваат со симптоми на нагло зголемен притисок. Приметуваме сега поголем број на пациенти кои што доаѓаат со изразито висока крвен притисок, значи со хипертензија, кои што се луѓе кои што се хроничари, значи си имаат редовна хронична терапија за хипертензија, но сепак има доста варијации во нивниот крвен притисок. Дури имаме денови кои што буквално сите пациенти може се со таа симптоматологија. Лекарите препорачуваат хроничните пациенти почесто да го мерат крвниот притисок и редовно да се консултираат со матичните лекари, особено во празничниот период. Се направи една табела која што ќе се мери наутро, на поручок и навечер тензија, дали во домашни услови, дали во ординациите кај нивните матични лекари. Пожелно е да биде со живи манометар, значи да не бидат со дигитален, ради тоа што дигиталните до сега се имаат покажано дека се оно 50-50, значи некои се точни, некои имаат доста големи варијации. Како една од главните причини за влошување на состојбата се посочува празничната исхрана, богата со масна и солена храна, која дополнително го зголемува ризикот од компликации. Пациентите кои што се хроничари треба да знаат дека таа храна, иако им е вкусна, треба да ја или избегнуваат или да ја конзумираат во помали количини, ради тоа што тоа доведува до влошување на нивната состојба на крвниот притисок. Лекарите предупредуваат дека почитувањето на терапијата и здравите навики се клучни за превенција. За Сител, Трајан Ристовски.